Во петте клона на детската градинка Павлина Велјанова нема евидентирано заболени од жолтица и состојбата е мирна, информира директорката Едита Миткова. Се преземаат сите потребни мерки за заштита на децата од заразната болест. Се прават потребните дезинфекции и редовно се проветруваат просториите, така што засега нема регистрирано заболени деца од жолтица. Во нашата градинка, значи во склоп со сите пет објекти, немаме евидентирано ниту едно лице заболено од жолтица. Сите дечиња што се донесени се со уреден вакцинален статус, уредна ММР вакцина и со сите потврди што соодветствуваат на сето она што го бараме. Сите мерки, значи, после состанокот што беше одржан во петокот во Советот на општина Кочани, ние ги преземавме сите мерки што се во наша надлежност и можност, значи се врши секојдневно проветрување на просториите, се врши секојдневна дезинфекција, се врши отстранување на сите, значи, недостатоци што можеби ги имало и сега, значи, хигиената е на значително зголемено ниво. Приемот на дечињата се врши на влезните врати, зајакната е, значи, од страна на воспитувачите наутро имаме зголемен број на воспитен кадар уште во раните утрински часови, уште при отварањето на градинката, така ќе биде и во попладневните часови, така да сите деца се во моментот згрижени, сместени и се што е потребно за да го направиме она што е потребно. Миткова информираше дека поради епидемијата од жолтица се забранува влегување на невработени лица во градинката. Приемот на децата се врши на самиот влез во градинката, а во моментот е стопиран и упис на нови деца во воспитната установа. Инаку, последната информација од Центарот за јавно здравје од Кочани говори дека бројката на заразени од заразна жолтица не е променета веќе неколку дена и изнесува 31 заболен. Секојдневно се преземаат превентивни мерки за спречување на заразата. Во училиштата во кои е регистрирана заразата се прави засилена дезинфекција, а дополнително во сите образовни установи е поделен едукативен материјал за правилно миење раце со сапун за да се спречи контактното ширење на инфекцијата.